Во Светениковском забегово ќе се произведува струја од сонце за период од 6 до 9 месеци. Таму ќе се постави фотоволтаична електрана со капацитет од 25 мегавати. Станува збор за едно од двете фотоволтаични електрани кои ќе се градат во државата, а за чија изградба државата денес потпиша договори со 9 инвеститори. Изградба на 11 фотонапонски централи во Северна Македонија со капацитет од 35 мегавати, а треба да се има во предвид дека веќе во петок е закажана и аукцијата за изградба на фотонапонски централи во приватно земјише со капацитет од 27 мегавати. Постапката околу издавање на градежните дозволи се во завршна фаза, што значи дека наскоро во Амзабегово може да се почне и со поставување на фотоволтаиците. Инвестицијата ќе биде завршена во рок од 6 месеци од кога ќе се добие градежната, правосилната градежна дозвола за изградба на оваа фотоволтаична централа и секако приклучоците за поврзување со дистрибутивната енергетска мрежа. Енергијата која што ќе се произведува од оваа фотоволтаична централа ќе биде продавана слободно на пазарот. Дополнително помеѓу Штип и Свети Николе е планиран и изградба на ветерен парк. Се во ова заедно значи голема можност за малото Свети Николе. Тоа ќе значи и можности за понатамошни инвестиции во делот на обновливи извори, меѓу тоа секако и со вработување токму на наши кадри околу одржувањето на тие фотоволтаични централи и обезбедувањето на истите. Предходно со државна помош на 108 институции во државата, од кои 20-тина во источниот регион, беа поставени фотоволтаични системи, со што се овозможи заштеда на 196 000 евра годишно. Тоа е сериозен придонес за намалување на загадувањето и за зголемување на производството на електрична енергија. Нашата земја е земја на сонцето. Тој е огромен природен непресушен извор на енергија, потенцијал со заедничка работа и влог мора да го направиме да биде еден од генераторите на економскиот раст. Инвеститорите со кои денеска се потпишаа договори за фотоволтаици во нивна изградба ќе инвестираат 2,7 милиони евра.